Тоа ќе ни го кажете сега. Дека доколку бројот на гласачи од шестата изборна единица е зголемен, тоа значи дека бројот на гласачи во останатите изборни единици е намален, сметаат соговорниците во синокишното издание на дебатниот магазин Клик Плюс. Според подпредседателот на Либерал-демократската партија Зоран Шапурич, најдобро решение е една изборна единица, бидејќи во тој случај нема да има вакви проблеми. Сакам да кажам дека на следните избори кои се локални пролонгирани од трета недела во март во мај, апсолутно има време да се смени законот и веќе на локални пробно да излеземе со отворени изборни листи, за да можат граѓаните да гласаат и за личности. Амир Елези од БИСА се сумнева во добрите намери на ДУИ и додава дека тие веќе имаат модел за пропорционално распределување на гласачите во сите изборни единици, доколку нема согласност за една изборна единица. Но додава дека најдобра опција е една на место шест изборни единици. Ние имаме еден голем парадокс. Чаир како општина е поделена меѓу две изборни единици. Точно. Единица Дебар е поделена помеѓу две изборни точно единици. Која е логиката во тука? Тука да немала никоја логика. Впрочем, и иако се вели дека и се Кичева исто, да, и Кичева исто. На две изборни. Се е направено според некои терки математики само да им служи на владините партнери. Имаме фактички. Зулфи Адили од Унитети вели дека пописот е најдобар начин за да се утврди колку точно граѓани треба да гласаат. Реалност се албанците во Македонија. Реалност се и турците, реалност се и бошњаците, и власите, и србите, и така натаму. Зашто да се викаме по бројка? Зашто да се викаме по бројка? Ја мислам дека цело време ВМРО, владата на ВМРО и на ДУИ субвенционира трето дете, четврто дете, за да не паѓа бројката на од етнички аспект на македонците. Кога ние албанците сме излег за таа теза? Сите учесници се согласни дека една изборна единица е најдоброто решение, но додаваа дека овој модел им одговара единствено на поголемите партии кои сакаат да доминираат во политичката сфера. Очигледно е, сега ние зборуваме, перватно и другите.